Ја следите емисијата јасно и гласно на Радио МОВ. Темата денеска е Култура 2019-та, инспирирани од последната распределба на јавни пари во културата. Гости во студијато се Исмаил Мислини, кабинетски службеник во Министерството за култура, Билјана Тануровска-Ќулаковски, извршен директор на Локомотива Центар за нови иницијативи во уметноста и културата, Русе Арсо, веде директор на Младинскиот културен центар, и Наташа Петровиќ, основачка и актерка во Артопија. Благодарам што дојдовте да бидете дел од оваа дискусија во Радио МОВ. Ќе почнеме од институциите. Мислини, на почетокот на месецов беа објавени резултатите од годишните конкурси за проекти од национален интерес во културата за 2019 година. Е, сега изостанаа пари за големи проекти и познати, како што е, например, не знам, Скопскиот джез фестивал. Имаше незадоволни меѓу издавачите, театарските работници, луѓето кои прават фестивали. Се соочивте со бројни критики на адреса на Министерството за култура. Е, сега, колку од тие критики беа оправдани? Кој е вашиот став или коментар? Значи, да почнуваме од тоа дека сето ова што се случува е резултат на тоа што повеќе години е проблем на културата. Тоа е постоечкиот закон. После ќе се поврзаме и со критериумите, дали беа ефективни или не, што ги ставивме ова година. Но првишно тоа беше проблем. Тоа, критиките беа понекогаш насочени кон продуктивност, но понекогаш знае да не ги соочиме двата дела. Че бевме понекогаш прашани за некои работи, а одговорите не беа објавени во медиумите и се направи јавно мислење дека нешто се крие или се злоупотребува во случај. Тоа што се бараше од Министерството, можам да кажам дека цело време работевме кон транспарентност на носење одлуки. Секако, ние не смееме да го потрошиме целиот буџет, знаејќи дека имаме и пренесени обврски од претходни години, што се во голем број. И делот овие работи ќе се завршат во наредна година или ќе се исплатат наредна година. Сегате да кажете дека неоправдани беа критиките на ваша адреса? Не викам дека не беа оправдани, туку делот нив не беа продуктивни. Тануровска, Ќулаковски, Локомотива е еден од подписниците на иницијативата «Културата е насловна страница на секое општество». Се сретнавте со Министерот за култура неодамна, побаравте меѓу другото транспарентна ревизија на подржаните проекти и повторно разгледување на одбиените проекти во сите дејности. Дали ја добивте? Не знам како да одговорам со да и со не. Веројатно малце поописно. Па затоа велам дека не е толку едноставна таа работа. Мислам дека они претходно Министерството понуди ревизија. И добивме ревизија, ние реагиравме дека практично тоа не значи транспарентна ревизија, туку одново прегледување на комисијата на оние кои што се доделени и не. И да, како што известивме исто во јавно известување на иницијативата, беше понудено, и сме беше на истиот состанок, па може да потврди, беше понудено дека ќе се ревидираат и оние кои што добиле и оние кои што не се добиени проекти. Така да тоа е тоа кој што ние договоривме, а тоа е во процес, предпоставувам, и може повеќе да каже. Оно што ме интересира е кој ќе ги ревидира, истите луѓе кои што ги одбија или прифатија? Не, во случајов не процедурата е иста како минатите години. Значи, имавме стручна комисија, имавме стручни служби кои што работаат заедно со нив. Значи, во делот на документацијата, иако комисијата сметаше дека треба да се финансира некој проект, не можевме да наоѓаме луѓе од службите, односно и не бараме тоа од вработените да се подпишат на акт решение што ќе го поддржи тој проект без да ги има исполнето условите за поддржување. Збориме сега само за делот кој што беа поддржани, како дојдовме до тие одобрени проекти. Так. Во делот што не беа во проекти кои што не беа поддржани од Министерството, ќе се повикаме на Законот за општа управна постапка, кај што дозволува, ако комисијата утврдува дека да, е од национален интерес, ќе се побара од нив да го дополнат документацијата и да бидат истите поддржани.
Тука не станува збор дали истите луѓе ќе се имат и став. Туку ставот останува ист, само во делот на документацијата има на дополнување. Тука пак стручните служби ќе работат да немат некој пропуст во смисол овие дебитантите што ги лимитиравме на 100.000 да нема пропуст тука некој пропуст што до сега не сретнавме. А колку сте задоволни од ваквиот договор? Видете, вака ја малце прашање, ќе гледам на друго ниво да го одговорам. Прво мислам дека ако одговорам со да и со не, ќе речам не сме задоволни, затоа што не треба никогаш да бидеме ние задоволни, кој што сме дејци во културата и сегаш да бараме нешто што е подобро. Оно што мене лично, а и на иницијативата ни дава некаква позитивна, кога да речам, да имаме надеж кон тоа дека ќе се мрднат работите од мртво место, е дека можеме достапни само Министерството, дека одредени други барања кои што сметаме дека се приоритетни, а практично дека индиректно, па и директно влијаат на тоа како овој конкурс беше изведен, не само овој. А други конкурси предходно, ние не сме имале достап до информации во минатото какви биле конкурсите и што се случувало. Овде кај за прв пат сега имаме ние некако и во минатиот конкурс и овој конкурс имаме нешто пред нас да видиме кои се резултатите. Очигледно ние седнавме и рековме во ред, ако ние реагираме сега само за ова и ова е како реактивна, повторно некоја значи акција, мислиме дека ништо нема да добиеме. Сметаме дека практично треба многу проактивно да реагираме и затоа решивме. Ајде да видиме кои се приоритетите за да не се случи ова. Да, задоволни сме да се ревидира, но и сме свесни сме за законските рестрикции, за не знам начинот на тоа како ќе се спроведуваат сега тие ревизии. Од една страна, од друга страна, пазете, сите ние сме работиме во културата и сакаме повеќето од нас почнуваат веќе со активностите, а немаат информации што ќе правиме, што ќе добиеме, така? Значи практично ова сега е ситуација каде што никој не е во добит, ниту ние, ниту пак извршната власт, да не речам министерството. И затоа рековме, ајде по-конструктивно, значи некои принципиелни барања да направиме и да речеме, ова не функционира. 100.000 дебитанти, не знам, или начинот на тоа како вие ги ревидирате со бодови 10, за тие што се долгорочно на сцената и така натаму, не се доволни индикатори за тоа, за да видиме како може да функционира ова. Значи, ајде да ревидираме тоа, едно е принципиелно барање. Второ, да видиме што со законот за култура можеме да направиме, затоа што таму се многу од сопките. И трето е за буџетот, затоа што сметаме дека очигледно буџетот не ја следи прогресивноста или развојот на култура. Малку позоцна ќе зборуваме и за критериумите. Само да се поврзам во мома. Согласно договорите што ги подпишуваме со корисниците, значи, тие се обврзуваат на 20 декември да не носат финансиски и наративен извршки. Што значи дека од 20 до 31 декември имаме вакуум период кој каде што нема настани. После почнуваме донесување на буџетот, па ќе ги прегледаме проектите, ќе донесеме одлука февруари, евентуално до март ќе ги добијат решенијата, што оствара вакуум од 3 месеци. Ние носиме годишен план за работа, а реално работиме само 9 месеци. Што исто што се согласувам дека не функционира, дека да. Треба системски промени, а не само... Арсо, фестивалот за европски филм Синадес е единствениот фестивал што има акредитација Б категорија во земјата, акредитација од Меѓународната федерација на асоциацијата на филмски продуценти. Ја добивте минатата година и бевте доста горди на тоа. Е сега останавте шокирани од како во две години агенцијата за филм ви скрати чинам 2 милиони денари од буџетот. Очекувавте награда, а добивте шок. Што се случи и каков си не да очекуваме оваа година? Добро, само од старт морам да направам една мала корекција. Значи, категоризација на А и Б фестивали не постои. Тоа е некако си категоризација на Википедија, каде што се појавува некој текст.
единственото што постои како акредитиран за што може да го најдете како акредитирана асоциација, односно асоциација која што дава акредитација FIA асоциацијата на компетитивни и некомпетитивни фестивали и тука во едно од тие категорија е и фестивал Синес. Од минатата година, чини? Од минатата година, да. Одмјати од феврари, март, како и да беше. Да, бевме окво шокирани, бидејќи на вистина мислам дека премногу работиме на тој фестивал и премногу се трудиме околу целиот фестивал и само да тоа акредитирање е резултат на еден цел процес и мониторинг кој што ги имавме ние. Дори едната година беше и таја мониторинг, ние не знаевме дека имаме гостин кој што ја со задача да го прегледа целиот фестивал како тоа функционира и кога стигна информацијата тоа утро дека повторно минатата година беше за 1 милион скратен буџетот и тогаш требаше го разбереме моментот дека како што говори Исмаил некако си наследени долгови кои што треба скратен буџетот и дека треба да го разбереме целиот момент. Оваа година добивме уште нови минус 1 милион денари и веќе ти разбравте годинава. Па искрено ја не, и токму затоа кажав дека нема да давам никакви јавни изјави по тоа прашање во тој период, дека бидејќи сметав дека е ред, бидејќи сепак колку организатор на Синес Младинскиот културен центар, која што е институција, агенцијата за филм е институција, и сметав дека на друго ниво прво треба да разговараме, институционално да ги видиме каде, може би има, како што ја и понатака мислам, ја има средбата со територијот на агенцијата, каде што мислам дека освете ја за своите ставови, расчистивме некои позиции кои што не беа јасни околу целото тоа функционирање и околу целиот фестивал. Секако повторно ми беше кажано моментот дека е повторно и оваа година дополнително намален буџет на агенцијата, но дека дека се остава нашето право да го поднесеме тој приговор и да видат они врзо со нивни ребаланси и внатрешни проценки и разгледување на тој приговор што ќе правиме понатак. Бидејќи повеќе од невозможно е да кога не се ни тоа, тоа не сме јавна институција, тоа не се тајни. Вкупниот буџет на фестивалот е некаде, не ме држате за збор, нешто под бруто 100.000 евра. А да речеме еден Сарајево е може многу голем да го кажам со 2 милиона евра, Тален со 5 милиона евра, но на пример Белград, Софија се околу пола милиона евра. Значи толку отприлике сме назад од целата приказна, а мислам дека не мислам дека со квалитет сме па назад во однос на тоа што тие го прикажуваат. Токму затоа сметаме дека сме обезправени, да речеме, или оштетени со финансите, зашто на кај крајева фестивалите и оно што ние го работиме исто скапи играчки како се останатото. А колку е тешко да правите фестивал, односно кога барате средства и ви одобруваат помалку средства од барањето? Колку е тешко да го исполните она што сте го ветеле со тие помалку средства? Па нормално дека како се снаѓате, што правите? Предноста, мислам предноста. Позитивната, едното од позитивното нешто е тоа што агенцијата за филм излегува права со резултатите и ги знаеме ние средствата, а па нашиот фестивал е во ноември. Она кое што ни се ускратува од сам старт е да на големо кој што сакаме ние да размислуваме напред гледајќи да го креаме понатака фестивалот. Значи во самиот старт мора ние да креаме кучница во однос на некои подобрување на фестивалот, несување на нови содржини, на нови програми, што се очекува, го очекува публиката, го очекува јавноста, го очекува ние како организатори. На крај крајава не можеш да штанцаш шта едно исто секој година, нели? И токму затоа овакво во секој финанско скратување е само враќање назад во цела приказна, а стварно мислам дека знаеме и можеме многу за да направиме уште поголемо нешто. Артопија не е јавна установа, функционира благодарение на неколку мина ентузијасти. Меѓутоа направивте представи за кои што сите зборуваат, како што е, не знам, представата да ми го поздравиш и да го бациш. Колку од вашите проекти се направени со јавни пари и дали аплициравте на конкурсите годинава? Ние до сега имаме како Артопи испродуцирано 4 проекти. Постоиме за скоро месеците на трета година. Ке почнеме да постоиме.
работава е што до сега имаме само еден проект финансиран од државни пари. Тоа е проектот кој што се случи минатиот септември. Имаше премиера во склоп на МОД. Тоа е перформансот, што не е представа, тоа е перформанс, The Shit, кој што требаше реално да се одвива во две фази и да се одигра еден дел од перформансот овде, а другиот дел да биде изработен во Истанбул. Но бидејќи буџетот кој што го добивме минатата година за аплицираниот проект беше помалку од половина за тоа што аплициравме, моравме да направиме некаков разумен компромис со цел за да се деси проектот. Решивме дека ќе го изреализираме делот само во Скопје, со тоа што делот кој што беше планиран да се реализира во Истанбул ќе чека некои подобри денови надежно. Годинава аплициравме само за театарски гостувања. Добивме покани од неколку интернационални фестивали во Балканот, а исто така и мислам дека еден беше и во каде добивме, не можам сега да се сетам, имаме поголема листа на фестивали кои што ни испратија барање да аплицираме за година, за оваа година. Ги поднесовме тие фестивали, аплициравме, бевме одбиени. Исто така не смеам да го скокнам делот дека аплициравме за еден интернационален проект, тоа не е соработката со Ре театро од Италија. Станува збор за проект кој што ќе се случува во Матера и е копродукција Артопија, Ре театро со уште пар други италијански театарски трупи и моментално се работи театарска представа во Матера. Ние сме партнери во проектов. Овде организиравме 20-дневна работилница интернационална и сега проектов треба да се финализира почеток на март. И практично сумата за која што и аплициравме годинава е за финализирање на проектот. Тоа помина во Министерство за култура. Сега, кога нема да ви дадат пари за одреден проект, што е она што го правите или кога ќе ви дадат помалку пари од она што го барате? Колку е тешко да се направат тие компромиси? Видете, никогаш... И кога треба да се прават компромисите, кога може би ќе одлучите, па ние не го правим ово воопшто? Веројатно, заради тоа што имаме преголема желба да создаваме и да го правиме ова што го правиме, некако излеговме и вон институција и почнавме, како што и почнавме, например, представата да го поздравиш и да ми го бациш е направена со вкупно, мислам дека е 2000 денари, кои што беа потрошени за два костими од секонд хенд за машкиот дел од екипата и набавка на, да речам, за неколку изведби на банана и пиво, едно кое што се користи во представата. Едниот костим беше собственост на Симона, другиот костим кој што го користам јас беше моја донација исто така. Така да, тоа е представа направена за ич пари, а представата сепак има квалитет на некоја друго ниво. Значи сега не зборуваме, мора да ги поделиме представите на некој начин, но целта не е постојано да работиме таков вид на представи. Сакаме да создадеме нешто кога велам поголемо, не велам поголемо во некоја финансиска самогледна точка и тоа да изгледа помпезно и вака да речам накитано, туку никогаш финансиите се трошат за поголема екипа. Во барањата на иницијативата стои точката во споставување на нови и јасно мерливи критериуми за оценување и одлучување. Кои се европските, а кои се македонските критериуми за финансирање на вакви проекти? Може да направите некаква си разлика, некаква си компарација? Што е оно што треба да го земеме и да го употребуваме кај нас? Верувам дека комуницирате со луѓето од културата од цела Европа. Комуницирам не цела Европа, работам на многу проекти. Што е она што таму функционира и може би... Да, компаративна анализа на такво ниво да направите. Прво, не може да кажеме како функционира во Европа, затоа што тоа е општо, а можеме да кажеме секоја држава кој модел на политика го одбира. Тоа е првенствено. Постојат некои шест обични, односно базични модели кои што се надградуваат и така натаму. И сеја на теориско ниво да не навлагам и да шпекулирам кои се све тоа модели, ама преца, мислам, кај нас генерално треба некој тип на модел на културна политика да се договори, кој што прво би децентрализирал моќта на, како да речам, одлучувачките тела, односно да се дистрибуира моќта, односно редистрибуира по повеќе тела, да не биде отелотворено еден човек што ќе го викаме министер, затоа што сметаме дека тој
човек, политичка фигура, не е оној кој што во нашето поле би можел практично да ги донесе најдобрите одлуки. Ние кога велиме критериуми, не изборуваме или тој модел за донесување на одлуки, не изборуваме само за, како да кажам, за модел за ова 10 поени, 5 поени, 20, него некако реобмислување на сето тоа. Значи постојат модели на тие продолжена рака што се вика или arm's-length bodies, каде што на професионалци кои што не знам, ротираат за 2 години, донесуваат, они имаат некоја децентрализирана одлучувачка моќ. Така натаму и сега да не редам, постојат најблиску, можам да кажам, до нас слични во Словенија. Што е она што според вас би ни требало? Па, многу нешта најмногу би ни требало. Прво, например, слушајќи ја, Наташа, јас работам и како дел од кинокултура. Практично, неколку независни трупи театарски имаме, немаме. Значи, зашто? Затоа што нема базични услови за постојање на независен театар. Ве, мислам, срамото е вака да разговараме за 2000-сите, ние ентузијастички сме почнувале така треба и така натаму. Меѓутоа, ако имаме цел да градиме нешто, кое што е, не знам, театар, а театарот не подразбира само институционална продукција, значи и вон институционална, и нивно градење, едукација, тоа палимпсестно е, што би рекла, значи на неколку различни нивоа. Затоа мислам дека не е толку едноставно. Ние можеме конкурсов или конкурсиве да ги решиме, ама затоа сериозно треба да се нафатиме чекор по чекор за тоа. Да речеме, нас не треба можеби нов модел на политика како ќе се одлучува. Исто така мислам дека е конечно, не знам, долго време ние зборуваме дека сите влади до сега ја маргинализираат културата. И јас пак ќе кажам, 20 и кусур години работам во сферава, секоја влада ја маргинализирала културата. Мислам и оваа повторно. Так. Со тоа што, како да речам, доколку не се донесе некој консензус на владино ниво дека сериозно ќе се настапи, односно ќе се оди да се решаваат работите, ние неколку иницијативи кои што почнуваме нема да ги решиме. А затоа постојат професионалци, тврдам дека има кај нас луѓе што може тоа да го направат, меѓутоа мора да се поддржат, мора да се департизира практично одлуката на тие професионалци и чекор по чекор да се тргне. Ова ние како иницијатива, што кажуваме, тие три... Веројатно притисокот ќе треба да дојде и од ваша страна. Тоа ќе притисокот, ама знаете, како да ви кажам, секогаш што значи моќ? Тоа е едно сериозно прашање. Сега каде во ова репрезентативна демократија на друг начин, уствари се ситни таа моќ или не знам што. Ние сметаме нашата моќ дека е професионална и практично дека тоа што ние во културата што создаваме е она која што е единственото, која што може да се пофалиме денеска во оваа земја, зашто го имаме. По тоа не препознаваат, по културата, по тоа што носиме надвор, што правиме овде и така натаму. Мислини, докаде е носењето на тој нов закон за остварување на јавен интерес во културата? Последната не е, не е тука целта да се направи притисок кон власта, целта е да се имаме што повеќе дебати, да стигнеме до поефикасен закон во јавен интерес за културата. Настанува збор дека овој закон ќе биде идеален закон. Истиот закон сигурно на времето кога бил донесено за да ги надмине проблемите на времето. Првично, овој закон мора да се усогласи со законот за јавна администрација, што може да трае уште долго. Затоа ние одлучивме како кабинет исто на состанокот што го имавме со иницијативата, да го дополниме постоешкиот закон и да направиме измени во тој закон. Овие работни групи ќе почнуваат одма од понеделник да работа, ако не грешам, толку од понеделник ќе почнуваат. Мислам дека до нареден конкурс не ќе се имаме изменет закон за култура. Така. И надградени критериуми, така се договорев. Кој што може би ќе идат, ако не се донесе законот, се договоривме дека ќе идат практично како амандман на стариот закон. Да. И дека ќе се направи нов модел кој што ќе биде за финансирање. Мислам дека тука треба да се вклучат повеќе иницијативи. Тука не станува збор за репрезентативност на оваа иницијатива. Сите треба да се вклучат за на крај на процесот
да имаме конкурс со критериуми кои сите уметници ќе знаат кај може да се наоѓат. Ние реално, кога почнавме со критериуми, со бодови, ние се соочивме со проблеми од проекти кои што, еве да речем, побарале 6 милиони, добиле 1 милион денари и го реализирале. Може би станува збор за некој ентузијазам да го реализират, а може би станува збор за некоја практика што ќе напишаме 6 милиони пошто ќе добиеме 1 милион денари. Затоа ние направивме таков вид за сите да ги земат предвид која ќе го направат буџетот. Затоа имаше 30 и затоа на пола се даваат буџети и за оние кои што вистински кажуваат реално кои се буџетите и оние кои што викаат ај ќе пишеме милион. И тоа е најопасната позиција. Тоа е најопасната позиција што цело време се оди на варијантата дека кога ќе видиме дека некој успеал со тие пари да го реализира преку минатата година, тоа по ништо не кажува дека може да се направи тој вакво. Значи дека со 2000 динари може да се направи представа. Ја мислам дека никош не сум кажал дека вие овакво, мислам, вие извини са, не, дека те мислев на министерството и на па и градот и сите што се јавни фондови, цело време кажувам дека не се они криви овакво. Ја мислам дека ние сме криви, што дозволуваме да овакво тоа третирање продолжи од година во година, повторно истото и на еден друг прес кој што ги имаше МКЦ, истото го кажам. Дека ми беше јасно дека изгледа и реакцијата вака се со цела ваша добра намера дека сакате нешто да се смени, да се подобри, да е дека никој не разговараше ништо на темата култура година дена од последниот од кога се спласна последниот конкурс и онда сите културни работници како да замолча и да. Знаеш кога дојде оваа ситуацијата без промените критериуми беше јасно дека ќе биде ова истото да. И сега мене ми е многу како жал што... Како да обезбедиме да не ни се случи истото и следнава година? Затоа и прашувам, веројатно ако... притисокот сепак ќе треба да дојде од културните работници. Ако треба да, ја например, кој театарџија, баш тоа го размислува вчера, по не знам кој пат бев навреден, кога политичари кои што одлучуваат за нас, го користат поимот театар за правење нивни глупости што ги прават по собрание вама таму, па онда искачат со наслови права театар. Значи, прво мислам, тука театар е на многу, многу света работа, еден прекрасен медиум кој што во себе уфаќа многу други медиуми, глупо е сега да искачам, не видим објаснам што значи театар и дека едноставно мора да им се забрине го потребувате. Кај им, ким текне, нека се прави од нешто театар, значи не знаат што е театар за да го употребуваат во било како контекст. Вториот момент е дека, јас сварно мислам дека мора луѓето кои што работиме во култура да најдеме модел како гласно да кажеме дека ние сме подеднакво исто како и оние луѓе кои што држат ресторан, например, кои што живеат од тоа. Готвачи, келнери, што и да се, дека и ние живееме од целото тоа. И да престанеме да дозволуваме да правиме продукција од по 2000 денари и затоа што после ке се смета дека можеме тоа да го направиме така. А никој не праша нито како живееме, нито како ги плаќаме сметките, ни како плаќаме даноци, ниту ништо. Ја не знам зашто. Јас не врзам мовец со пријател на некоја ваква тема. Дознав дека малце така, човекот е од друга бранша, па малце ми се смееше кога свати дека уствари, апропо минато годишниот конкурс, кој разбра дека тоа за кое што ние се расправаме, буџетот кој што е за проекти, е малце не 3 дена узраство, буџет што се користи. Онда сваќаме колку е тоа од старт погрешно, колку е тоа малце и онда само во овакво во култура може да имате плата под 100 евра под просечната плата и никој за тоа да не збори ништо. Да не збориме што... Дека тоа е се окей. Дека е окей и дека нон-стоп ние се жалиме и бараме. Као демек нашиот труд и нашата работа треба да се вреднува или да не се валоризира на друго. И јас и Билјана и двајцата сме школовани за како некако си културни менеджери. Во нито еден закон или во авторска агенција не знаат како да ни го пресметат да некој бреки не сметат на културни работници. Не знам што не сметат. Така да сакам да кажам, има каталјарда теми кои што треба, но негли на крај крајва, затоа сите барахме промена. Така, за да се направат овакво нешто, те да тренат од нула и да почнеме да ги менуваме. Ако ние молчиме, кој што молчиме година дена, и дозволивме да ни се случи повторно овакото овој конкурс, ја не можам да барам виница више кај никога. Па тоа е практично оваа иницијатива која што е започнавме тоа.
Да, да се почне ако... Значи да се започне чекор по чекор и да се, да се работи. Или се и проактивен, некој може да зборува зашто, па не знам. Знаете кај нас, како јавност одма се бренуваат работите и се негативно се гледа. Дајте да почнеме стварно да се зафаќаме со работите и да седнеме да ги решаваме. Ако тргнеме да ги решиме, постоја јавност, ја кажеме, ние пробуваме, битно е да седнеме да ги решаваме. А ние научени сме пред се да критикуваме, пред било што да се случи. И молчењето практично е оно кое што е најлошо. Јас се служувам со Русе. Значи, ние сите молчавме година дена, чекавме да ни се случи, повторно сме реактивни. И само така ќе можеме да ние помогнеме на Министерството и на сите тие да нив им го тргнеме од глава овој проблемот кој што на крај као треба они да го решат. Тоа го кажав исто сега пред некој време. Јас немам ништо против никој тие члени на комисија, па уште помалце некакво си, не дай Боже, лошо мислење, зари прво не ги познам луѓето. Но стварно јас не мислам дека може да биде модел кај што три, колку да се они врвни професионалци, да одлучуваат на толку полиња кои што ги има во ово. Само музика говорам се, не зборам за основно, да, музичко сценска. И фолклор. Да, и дека сега него, да, дека него решиме целиот овој тој проблем, дека не најдеме и знајдеме овој друг модел, само ќе дозволуваме некој трети таму да го употребуваат нашите медиуми за нешто безобразно. А Петре Бек, некако викаат дека и младите се оние кои што треба да бидат поривот, да ги носат овие промени. Колку беа молчаливи младите уметници изминатиот период и дали може би се плашите дека земањето јавни пари може да ви ограничи слободата? Јас не мислам дека младите уметници се премногу тивки или молчаливи во врска со проблемите со кои што се соочуваме. Може би да, сега пак нема да генерализирам. Од секојаш постоела и ќе постои група која што секојаш ќе се оградува од работите и нема никош да превземе иницијатива за да промени нешто. Еве, јас не сум таа група на луѓе. Јас со Артопија и членовите на Артопија, со представите што ги правиме и со тоа што го создаваме, јасно говориме за проблемите со кои што се соочуваме. Некогаш тоа е апла пласирана порака, некогаш е скриена, треба да погледнеш, да видиш и ќе сватиш. Работава е дека јас немам никаков проблем и мислам дека не е ништо страшно да вториот дел од прашањето ви беше како подсетиме само тема. Во однос на тоа, дали се плашите дека земањето јавни пари ќе ви ограничи слободата? Не ми ограничува слободата. Никогаш слободата ни ограничува јавната институција во која што работам, а тоа е да речеме, јас работам во театар за деца и младенци, затоа што таму морам да ја следам репертуарната политика на театарот и морам да играм во представите кои што се доделени на театарот, без да јас при тоа имам право на избор дали ќе сакам да бидам дел од представата или не, дали јас се согласувам со тоа што представата има да го каже и дали воопшто представата има нешто да каже. Ова не зборам само за нашата институција, зборам генерално за сите театарски институции во државава, затоа што некако стигнавме до ситуација каде театарот не е слика на општеството во кое што живееме, нити пак е критика на општеството во кое што живееме, просто е само една лесна комедија да луѓето дојдат, се насмеат и да си заминат. Со тоа се на некој начин деградира вредноста на театарот. Тоа не е театарот кој што ја сакам да го создавам и не е театарот кој што сакам да го живеам. Поради тоа и излегувам од таква институција и создавам нешто надвор од неа за да можам да го кажам тоа што го носам во себе и тоа што сметам дека луѓето треба да го слушнат и да го видат. Мене ме радува фактот дека, еве, без разлика дали се тоа државни пари, дали се приватни, нема разлика никаква. Моментов е дека тоа што ти го кажуваш се пренесува на публиката и допира до публиката. И тоа не е, не зборам за публика која што е театарски образована. Зборам за публика која што може би прв пат дошла во театар. Доаѓа и ти вика фала ти што ова го имавте храброст да го кажете и да го направите затоа што јас го живеам истото и ми е страв да се соочам со ваквите проблеми. Што не враќа на нешто поназад, а тоа е дека не само во областта на културата имаме генерални проблеми, имаме проблеми во сите бранши на културата, да бидеме на чисто. Тоа што политиката ни е секаде многу длабоко навлезена и почна да ги контролира сите дејности, премногу. Периодов е актуелна и приказната за МКЦ. МКЦ од секогаш било место на една слобода и на независност, која што успеа да преживее во време на, ке речам, еден режим.
Меѓутоа, многу останати институции подклекна. Имавме дури пример прикаде што Младинскиот културен центар во Штип организираше турбофолк концерт. Е сега, оно што ме интересира е дали е потребно да има некакви правила на игра за да се заштитат младинските центри од ваква работа или вакво нешто да му се случи на МКЦ. Току тоа пријас како почнам да говорам со помошта наша према Министерството, ми беше и тоа едно. Мислите дека кога ќе можеме да другаче ги поставиме работите на кои што ме работа, ќе помогнеме и на тие што треба да на нас да не контролираат, а тоа се би работи Министерството да се грижи за главните нешта. А тоа е овако дали сме еден младински културен центар да пред турба фолк забава или концерт или шо е да било тоа или не. Во малце. Тука има уште е многу битен момент, е дека многу често во последно време читав некакви страшни, ама баш страшни овакви коментари кои што знаат често тоа однесат целата приказна на друга страна, а тоа е дали треба овакво да целата култура биде извадена на пазар, да не знам, сите проекти биле само финансирачки и не знам што. Кога имате таква позиција, кога имате такви луѓе кои што, како што ние не им се мешаме кај ни во нивните фирмички, не би сакал ни да се мешат во нашата работа, и да из... ама тоа е тоа, тоа се тие социјални медиуми кај што сите имат право на глас и да. Да, да, да. И ми секој мисли дека разбира се и може да каже, но никој не размислува дека токму таквиот однос може да не доведе многу брзо да сите културни центри прават турбофолк забави. Да. Значи, само тако ја относа. Токму затоа се тука и Министерството кое што има национална програма, кое што треба се грижи што е тоа националното, како битното, да ја контролира сите свои институции, да контролира, но само во тој дел, не да има да има со за програмата. Точно. Значи, не да има со за програмата. Затоа имате овакво и повторно тоа се еден со друг преплетени модели, модел за финансирање, што сме го говорили, дека треба да има институциите и организациите кои што работат по долго време и проекти кои што се по долгорочни, кои имаат по долгорочно модел на финансирање, да не биде тоа од година на година. Токму затоа имате тела кои што треба да ги контролираат тие луѓе кои што сте ги поставиле таму. Они се тие што ви даваат отчет према вас и вие секогаш како институција, како министерство или како град или како совет или зависи кој под кого е. Има модел како тоа да го исконтролира и навремено да го стопира. Да. Така да сакам да кажам дека тука се испреплетени многу нешта, но кога се работи за институциите, еве на пример МКЦ. МКЦ има оган многу сериозен проблем кој што ради тоа што закон за култура не е таков како што не е, закон за работни односи не е таков како што не е, законот за ДДВ не е таков како што не е, све не е таков како што не е. Културата кај нас се третира под 90% закони кои што се закони за стопанство, и онда доаѓаме во оваа ситуација кај што имаме континуирано старење на институцијата. Институцијата се вика Младински културен центар. Ја имам 40 години, сум веле директор на Младински културен центар, кој што би требало да имам некоја библиотека, кај што не знам што ќе правам. Али, па не, извинете, може да звуча безобразно, но сакам да кажам дека се подразбира дека Младински културен центар треба да биде толку млади луѓе кои што ќе работат внатре, а не техничарите наши да се сите пред пензија за година или не, пола година до пензија. Овако и да ние сакаме со нив да правиме нешто што е, треба да биде за млади. Во будучност. И за оние кои што се чувствуваат млади. Кога да ги очекуваме ревидираните резултати од годишните конкурси и дали постои некаква можност да се одвијат, да се одвијат повеќе пари? Буџетот, како што ви кажав на почеток, не е целосно искористен. Колку проценти се не искористен? Буџетот целосно го носи Министерството за финансии и го гласа собранието. Значи, тука ние треба да доставиме барање, па тоа прашање друго дали ќе ни одобрат. Но во ова што го имам, програмата што го имаме и обврските од претходните години, имаме се уште средства што мислам дека ќе бидат искористени или во овој конкурс, или со дополнување со други конкурси, како главно што имавме уште два конкурси, едно од више во националната стратегија културниот бран, другото пробавме тематски да даваме можност да се работат млади европејци. Мислам дека се ревидира околу 70-80% од програмата целосно ќе го наречам.
промените ќе бидат тие, како што ви кажа, комисијата првишно што се имаше позитивно мислење, но што заглави работата во стручните служби, ќе им се побара да до објаснување. Така? И ќе се финализира до 11 март. Така, дали може да не дадете некои инсайдерски информации, дали има одредени проекти кои што биле одбиени, а сега со ревидирањето се може би прифатени? Се знае овие долгогодишните фестивали, што реално нема комисија која што може да цени дека не е од национален интерес да се подржи таква програма. Добро. Тенуровска, Ќулјаковски. Следната средба чинам дека во Министерството на за култура е во понеделник, како што спомена Мислини. Сега, оно што ме интересира, вие ќе бидете дел од една работна група. Како ќе се обезбедите да не бидете само декор во таа група, како што се случи во многу предходни работни групи кои што функционираа во многу сектори во обштеството? Видете, не знам како ќе се обезбедиме со валјда со тоа што ќе бидеме гласни и ќе вршиме притисок, тоа е едно. Второ, ќе гледаме да, не знам, конструктивни да бидеме во тоа и сите работи кои што сме си ги поставиле пред нас, да најдеме начин да ги стираме до крај. И тоа би биле чекурите. Ние имаме предходно закажано, односно сега ќе закажеме средба со тие што се подпиша како поддржувачи на барањата. И ќе отвориме, затоа што сакаме да направиме некои инклузивни механизми за да може да се вклучат се повеќе луѓа во таа иницијатива, во смисла на давање на предлози околу овие три точки. Тоа е едно, тоа е во петок ќе гледаме да го закажеме. Паралелно ќе работат овие две групи, кои што ќе бидат во комуникација со оние кои што сакаат да донесат да дадат придонес. И трето, разговаравме денеска дека ќе направиме една дебата за буџетот. Тоа е на неколку нивоа ќе правиме таа дебата. Првата дебата е да, од Министерството да кажат како се трошат, кои се механизмите, кои се тековните работи, начинот на одлучување, малце по-транспарентно и јавно да говориме околу тоа, па после и по дејности. Договараме се што ќе биде тоа, а понатака сакаме и да се вклучи Министерство за финансии и да разговараме околу следните чекори, како може практично стварно ова што вика Русе, цело време отплаќаме некои долгови и све преку културата отплаќаме и некако растењето на културниот буџет е многу помало отколку што е развојот и потенцирам развојот на културата и културните дејности кои што никој не го следи. Нас не се дешаваат вакви дебакли, пошто имаме навистина добар развој, одлично и младите прават и оние кои што веќе постојат, има некои долгорочни, краткорочни работи и за жал на маргини сме и никој не следи дека навистина треба многу поголема поддршка и поголем продор во тоа. Така да, ето тоа се чекори што ние можеме да ги... Петровик, нако се значи, млади сте, работите, сакате да работите култура која што е независна. Што вам ви е потребно за да функционирате онака како што сакате? Прво, не сум од најмладите. Може би така, во овој состав. Но, многу работи се потребни за да функционира и све гладко како што би ние посакувале да функционира. Сега тоа не е една работа што ќе кажам, еве, тоа е тоа што фали и од утра све тргнува како подмачкано. Не знам, многу работи се. Озбилно се многу работи. Прво, мора да се обезбеди простор каде што културните дејци би твореле. Значи, овде не ги ставам само театарските трупи. Има танцови трупи, има ликовни трупи, има музички трупи. Имаме многу уметници кои што немаат собствен простор каде што може да творат и да создаваат и при тоа да покажат својата работа. Ние имаме среќа, соработуваме со Младенскиот културен центар, дел од представите ни се играат таму, една од представите ни се игра во Детскиот театарски центар во Чаршија, но секогаш се соочуваме со еден голем проблем, ова не само ние, туку сите други независни театарски сцени, а тоа е сцена. Проблемот сцена. Може би една од најголемите пречки да независната сцена се развива посоодветно. На неколку наврати беше напоменато, посебно од Министерство за култура и од
бившиот министар и се уште мислам дека тоа останува како го држат како карта дека еве Министерство за култура ќе обезбеди соодветни простори кои што се во власништво на државата за каде што ќе може да се развива културната сцена, значи независната културна сцена и ќе се инвестира во независна културна сцена, но некако тоа како да се заборави. Да, да, еве ние за кинокултура толку сакаме да се отвори, да се направи поширок и да се иницираат нови, ама еве го тоа се уште стои. Така, пошто еве во кинокултура сте повеќе здруженија и имате проблем со наоѓање термини за да можат да сите здруженија да го користат тој простор. Имаме 8 представи кои што немаме кога да бидат на а еден на репертуара кога да имаат проби, да? А така, факт е дека постојат многу објекти кои што моментално и се распаѓаат и не трујат и го трујат и воздухот и нас. А не може никако не може да се најде начин да тие се реадаптираат и да се користат за нешто друго. Така, за некоја културна намена. Скоро пред месец побавме средба со претходниот министер господинот Ладжезовски. Бевме на таква работна група во Министерство за локална самоуправа, која стануваше збор исто за давање на надлежности на локалната власт за културата. И беше негова идеја, ние си работиме со уште на тоа. Сигурно ќе треба да помене тоа на неколку фази. Што надлежности врз тие објекти се имат локалната власт, дел се од централната власт, сите треба да поминат преку влада, да се смени собствеността на тоа и после да може да создаваме како после ќе го работиме. Што ние, прескаот, и така се видовме со господијата, зборуваме за објекти кои што министерството ќе треба само да ги одржи во делот на материјални трошоци, да нема вработени. Како тоа ќе рефлектира за неколку години, не можеме толку брзо такви... Тоа е посебна тема и огромна. Такви брзи одлуки да донесеме за... Добро, битно ќе следиме ние како медиуми што се случува во тој дел. Арсов, периодов е активен хаштагот, него чепкајте МКЦ како една поддршка за работата на целата екипа на чело со вас. Колку ви значи оваа поддршка од јавност? Искрено кажеме дека не е значено против ако... Тоа го зборев и пред 2-3 дена, дека шокирани бе, кој се појави нормално, малце мислам шокирани сега. Позитивно изненадени. Изненадени, да. Кога се појави, кажа дека ние не сме како политичари, не знаеме баш како треба да се носиме со тие ситуации, кога се цело време се бави со нешто друго, а ова беше комплетно нешто што не е у дел на нашата... активност, но дека бевме пресрекни како устари на наградува и какви коментари има публиката на нашето работење, каква поддршка добивме од публиката, бевме и тоа многу, многу так, горди. Уште едно прашање за вас пред да затвориме оваа емисија. Актуелен изборот за нов директор на МКЦ. Со години сте програмски директор, ама со оглед на тоа што во јавност е познато како се бираат кај нас директори на јавни институции, дали се надевате, може би, на еден фер избор кој што ќе се случи за директор на оваа институција? Јас сум во МКЦ 20 години и... Секако дека секако имам правото да се бори, дека ќе се борам, ќе се борам, така да... Дали се надевате дека има фер избор? Само тоа ме интересира. Јас сум вечите оптимист за се. Да не бев оптимист, не ше се бавам со што се бавам. Ви благодарам... Подови услови кои што се... Така што имаме. Ви благодарам на сите за денешното учество во емисијата Култура 2019 на Радио МОФ, насловена Јасно и гласно. Ви благодарам и на оние што не слушавте и гледате. Останете на Радио МОФ, слушајте, читајте и гледајте што ви имаме подготвено. Пријатно!